Со учество на преку 150 борци од 15 македонски клубови во машка и во женска конкуренција и во одлична организација на боречкиот клуб Балканот во Штип се одржа државното првенство на Македонија за сениори и кадети. Радува податокот дека по подолга пауза борењето ја враќа вербата кај публиката, која во голем број го следеше првенството, и надежта кон подобар успех врз основа на прикажаните квалитетни борби. Сениорите на Балканец полека се екипира, затоа победите на Дејан Митров, Владимир Егоров и на Бобан Савев беа клучни за освојување на второто место со 25 бодови. Прва е Лирија со 45, на третото место е Бутив со 24, четврто место Олимпија со 11 и на петтото место ТФУ со 10 бодови. Според информацијата од Гордан Николов, за прв пат на едно првенство се појавуваат борачите на вториот штипски клуб, Олимпија, од кој Благој Спасов како кадет го освои второто место во категоријата 71 килограм. Потоа Петар Тодев во сениорска конкуренција беше втор и Михаил Николов, кој во категорија 125 килограми беше трет. Во кадетска конкуренција Балканец го освои првото место со 30 бодови, второ е ТФУ со 29 и на трето место Лирија со 16 освоени бодови.